Учителни професори, студенти, гости, имам повторно задоволството да му најавам денешното предавање од записката на Лепоеда, која денеска ќе ни говори за идентитетот и етничността на историјата, односно идентитетот и етничността во антиката. Поведате, професор. Благодарам. Е, сега, прво, мораме да ги расчистиме термините. Кога мене ме пратија некоја програма, како се предвидуваат овие трибини, беше идентитетот на историјата. И ме рекоа биле за антиката, а сега на плакатата се појави еден збор етничност, кој што не е македонски, го нема во речниците, многу не е жал. Кај нас се користи терминот етниците, кој што исто така не е македонски, туку е англицки, англицизам. И јас во моите книги, затоа да не се чудите, нема да го најдете тој термин. Мислам дека не е правилно етничност ни етницитет, туку дека е правилно етнички групи, бидејќи во антиката немате народи во денешна смисла на зборот, а за нации да не зборуваме, како што погрешно тврдат денешниве запалени патриоти. Мислам, патриоти многу убава работа, ама забеганен патриот е нешто друго. И жештен, со жештена глава, нациите се знае се во модерно време. Али храдно, 18-ти, 19-ти век, не може да се зборува за нацији во антиката. Премолам тоа да ми биде на сите јасно пред да почите. Е, сега, значи етничка група, празни етнички групи, тоа е најправилен термин за антиката. Е, сега, како се... јас зборувам во моите книги за етничко потекло и етничка припадност. И тоа исто треба да расчистиме. Тоа се два различни термини и тоа дури и сушњаците го грешат. Етничко потекло е едно. Потекло е генетски, физичко. А додека припадност е културолошки. Ти не мораш да бидеш пород македонец или хелен, ама да припадеш на, хелен, на хеленскиот народ, во наводници. Во антиката ќе го објаснам тоа подосна. Значи, етничката припадност во антиката се определувала врз два елементи. Првиот е јазикот, сега разбира, кој ден денес, а вториот е религијата. Нешто вчера малку кажав за тоа, нели? Е, сега, прашањето за етничкото потекло на античките македонци е исполитизирано во науката, и заради тоа и ден денес се смета за отворено, за незавршено, иако кога ќе ги соберите сите камчиња на едно место, ќе видите дека одговорот е јасен, дека античките македонци не се хелени. Најмногу преовладувала тезата дека античките близ историјата, близ во текот на проучувањето, дека се хелени, односно антички грци. Имало теории дека се илири, дека се тракици, дека се меша народ, што е смешно, има меша народ, или се има народ, или нема народ, не е, што има меша народ. А ако се мисли на она, меша народ во тоа, во таа смисла, како е создаден тој народ, тогаш е точно, затоа што нема чисти народи, нема чисти раси, секој народ, етногенезата е многу долг процес, нели, создавање на еден народ. Тука учествуваат секогаш повеќе компоненти, најмалку две компоненти. Е, сега, на крајот, јас го заклучив, ќе кажам, кои се тие компоненти кои што учествуваат во генезата на античките македонци, нели? А на тоа, потоа се надоврзува културолошкиот елемент, нели, обичаи, институции, така натака, така натака. И тоа е процес кој што трае, се менува, народот не е ништо фиксирано, нели? Еве во бивша Југославија нели немаше граници, се мешавме, имаше мешани бракови, што се тие сега децата на родителите на чии родители не е македонец друг хрват, што се? Македонци, хрвати, што се? Значи е сега кога ќе се додаде културолошкиот аспект, каде е човекот е роден, кој е првиот збор што го случнал, така како бебе мајчиниот јазик, првата песна, првите звукови, прва што ги научил, тоа го дефинира, тоа е та припадност. Така, тој по потекло е, да речеме, по мајчина страна хрват, ама
по етничка припадност тој е македонец, бидејќи е дел на македонската култура. Зборувам во денешни смисла за да го сватиме. Тој е процес. Процесот на етногенеза на античките народи почнува во бронзеното време и завршува ните на крајот на, на железното време. Веќе во железно време, која е најдосна до 8 век, веќе тие народи, што од пишаните извори ги знаеме кои име и презиме, како што велам јас, нели, пишува Херодот, Тракинци, Македонци, Хелени, така натака, веќе во 8 век се колку толку дефинирани. Ама се дефинирани како група на времиња, а не како народ. Дори хелените, кои што најмногу пишуваат, најмногу имаат има остатоци за нив, нели, во историјата, во изворите де, пардон, дури кани в чувството за припадност на еден народ се јавува дури во 5 век пред наша ера во текот на грчко-персиските војни. Зошто? Пред заедничката опасност. Грчко-персиски нападот од Персија. Дека тие се сродни племиња се загрозени, се обединуваат против еден непријател и на диалекти, говорат на диалекти, ако што се разбира, а штом се разбираш, ако се диалектите може да бидат прилично различни, но штом се разбираш, тоа значи дека си еден народ, во денешна смисла на збор, дека си една етничка целина поголема група. Е сега, а поготово кај, зошто досна, кај македонците порано тоа е чувство, колко што имаме за чуван извор, кај античките македонци, зошто? Зато што македонците имале заедничка држава. За разлика од хелените, кои што живеат во мали држави, градови држави, наречени полис, македонците имаат до крајот на својата историја една држава, кралство, во која што во почетокот легува еден дел, па понатаму постепено се приклучуваат сите останати делови на етничка и географска Македонија, на сите оние сродни племиња, кои што се разбираат меѓу себе. Не зборувам за времето на Филип, кога тој власта ја прошири се до Црното море и тамо до Дунав. Не зборувам за Александар, кој што ја прошири власта, односно по своја направи држава се до Индија. И по таа логика сега ние можеме да, да тврдиме како грци, дека всичко е наше се до Индија, не ли? Како што тие тврдат, не ли? Ова Македонија, тоа е дивно и така натака, или оно дел што го зедоа и го погрчија, не ли? Со таа асимилација и културна и секаква. И со нели истребување со први геноцид во Граѓанската војна, за кој што за жало малку се зборува во политичките кругови и малку се води сметка, ама тоа е тоа, затоа сме и ние самите криви, нели, нашите политичари кои што водат политиката. Ева историјата колку е актуелна за бега по политика. Добро, значи, ама тоа е целта на историјата. Да ги сватиме процесите за да знаеме како денес да се однесуваме и како да си го браниме и да преко така. Е, сега да одиме конкретно на античките македонци, нели? Реко прошањето исполитизирано. И неверните томи бараат реченица, доказ во извор, кај што пишува дека античките македонци не биле хелени, тако ништо немало и затоа не може да најдат. Ми тоа, кога ќе ги земе се, оно што е зачувано на куп, кога ќе го изанализираме, ќе видиме дека не се. Е, сега, да почнеме со репсо јазикот, првиот главен елемент. За јазикот имаме, прво во изворите се спомнува македонски јазик. И хеленски, како што се спомнува хеленски, се спомнува и македонски јазик во пишаните извори. Не. Понатаму, а можам и веднаш. Ајде прво, со ми пак ќе продолжам што се друго имаме, да не се враќам. Тој јазик се спомнува, например, во епизодата со Филота, кога му се суди на Филота во тамо во погод, во времето на Александар Македонски, 330 во време на походот, кога му се суди за велепредавство, божен заговор против Александар, и кај македонците судењето е јавно, кралот е
обвинител, нели? А процесот пред македонците се случува, а македонците со гласање донесуваат одлука и тие извршуваат. Кај македонците нема дела во класична смисла на зборот, туку ако се донесе смртна казна, тогаш се сокаменување, тогаш на лице место и зошто? Тоа е, во изволите вели, на еден стар начин, бето стато модо, дека тоа го правеле македонците. Зошто? Затоа што во антиката, сега се изгубите, не се најлесно да убиеш човек, поготово со овие модерни средства не го гледаш и немаш чувство на грижа и на вина дека си убиец, не, немаш чувство, затоа што, не знам, беспилотни летала и бомби од озгора фрлаш, па не знаеш колку деца настрадаја и што ти ја знам. Убиството во сите религии и сите народи во човечката цивилизација е злочин. И човекот нема право, тоа е религиски регулирано, може да одземе животот оној што го дал. Нели, Господ Бог, според тоа, нема джелат, сите сме убици, никој не убиец. Не знаеме од кој камен загина, така е ли од многу може да те погоди во главата, веднаш да умреш, а ако те погоди на повеќе места, ќе искрвариш подолго време, ќе умираш, така? Значи не му убиец. Е, сега се суди пред сите и ова е интересен начин, сакав да го кажам, иако нема многу врска со тоа. Па има, ете разлика културолошка со хелените, не ли? Задржан до крајот на македонската историја. Тука, кога му се суди на Филота, го прашува Александар, како не ли, јавен правобранител, Кароте, во Македонија, на кој јазик ќе зборува? Овој му вика на јазикот на кој на хеленски, а Александар Мкаевеко се срами од македонскиот, од најчинниот јазик, а фактички што е тоа? Тоа е, зошто тоа се прави? Затоа што во војската на Александар имате и најмничка, нели, војска, потоа имате хелени исто така, имате персици, а јазик на комуникацијата во тоа време е хеленскиот. Судењето е на хеленски, ама вели на кој јазик дали ке зборуваш на татковскиот јазик, во антиката се користи татковски, а не мајчин јазик, кој вика на јазикот на хеленски дека ке зборува. Понатаму, 328 година, втора епизода, најмо имаме податоци од времето на Александар, несаканото убиство на другарот на Александар, Клит или Клейт, како е поправилно, односно Клейтос, кога ќе се поднапијат и во една дискусија, нели, ќе извадат мечевите двајцата и на стражата, телохранителите, овие помалку пијаните гледаат дека ќе дојде до голема, работата ќе биде голема, му го истргнуваат мечот, му го одземаат мечот на Александар од рака. Боже мој, ко смее на краот да му го земе мечот, да го разоружа. И Александар шо помислува? Помислува дека е заговор, дека сака да губија. И ја повикува телесната карна на македонски јазик. По моментот. Тоа е буквално запишано. Е, сега, ами од стрес, психолошки, не знам што било, не знам како. Третиот пример што сакам да го кажам, во романот на Калистен, тоа се припишува на Калистен, ама не од него, велиме псевдо Калистен, македонските војници се збогуваат со Александар на смртниот одор, на смртното легло на македонски. Нели кога е јасно дека Александар ќе умре, војниците бара да го видат, да се поздрават, им дозволуваат, неговите соработници им дозволуваат, поминуваат покрај леглото и на македонски го поздравуваат. На хеленски, иако јазикот на комуникација, на командување е хеленскиот, како што беше во Словенската армија, иако сите јазици беа равноправни. Сега, ако секој командува еден на словенечки, еден на македонски, еден на српски, и шо ќе биде, ќе се разберат во војна и ќе загина. Така сите ќе победат, ако си нападна. Не, пример. Понатаму, Елмен,
секретар на Александар, нели времето на Александар, по потекло од Кападокија, Кападокијец, хеленизиран, оди архивата, преписката и така натака на хеленски, на меѓународниот јазик во тоа време. После смртта на Александар, тој се вклучува во тие борби за власт, ама ја брани лозата на Александар, авиарите, нели, престолот, тоа е во групата, така речени лоялисти, да дојди да го зачува престолот за посматородениот син на Александар, кој што е бебе, не може да владе и за други бе сака да грабна власта. И вели македонските војници, кога го виделе, се сретнал со ни, го поздравиле на македонски, а пази тој не е македонец. Значи, македонските војници зборуваат македонски, тие не знаат хеленски сите. Знае елитата, командниот кадар, што е со Александар, така. И имате и персици. Александар, политиката на Александар да вклучува, за да се одржи државата на негови време со задушување на востани и така натака, тој ја придобива елитата локална, вклучува во власта, они што го прифаќаат како владета, и со нив мора да комуницира, тој не знае персиски, тие не знае македонски. Е, сега тоа се взема како доказ за божемното хеленско потекло на македонците. Браво, браво, македонците зборувале и Александар, званичен јазик од државата на Александар бил хеленскиот. Па и персиците долго време во нивната држава званичните документи не ги пишуваат на персиски, туку на тие семитски, арамејски, Што значи тоа, персиците се семити, будет ваквени се. Не се арамејци, не се сирици, туку се персици. Значи, тоа нема врска, ако сега во меѓународни ве контакти сите зборуваат на англиски, да, тоа значи дека сите се англичани, така. Јазик на комуникација е еден, а говорен јазик е друго. Понатаму уште два примери би кажала, еден врсководец, 321 година, вели војниците, вика, војсководецот беше испратен кај војниците, војсководецот Ксенија вика, чиј мајчин јазик беше македонски. Молим лепо, еве го мајчин јазик македонски. И еден надпис од трети век пред наша ера, кој што грците се мислеше дека е изгорен, најден во Солун, Тесалоники, е кога си го чиста музеот си го најде, пред нека година. Надпис од трети век наша ера за, ако направен споменик, за бебе, за месечно бебе умрело, и родители тоа тага, од полка, нели, му поставуваат направен споменик, ела, тука почиваат, или како што си одиде до цела, не е битно, вели во месечната Нике, вика која беше од македонике фоне, македонски глас, фоне, грчкиот, старогрчкиот збор, значи јазик и глас и говор. Е сега, дали во месец, на кој јазик зборува до месечно бебе? На белешки, така. Плаче кога е гладно, така. Губа кога е задоволно, толку. Значи, со јазикот се предава етничката припадност. Е, тоа е против оние теории дека ами античните македонци прво биле хеленизирани под влијание на хеленската култура, па потоа пет века римска власт, што велам јас прво турска росна со студентите за да запатат, биле романизирани и немало македонци, кога дошли словените, тоа што нашле, тоа немало врска со македонците. Па е, во трети век наша ера, така. Се спомнува, македонски јазик. Е сега, како бил тој јазик, да видиме. Штом се спомнува македонски и хеленски, сега никој тоа го побиваат, оние што сакат да докажат дека античните македонци биле хелени, го побиваат со тоа дека во грчкиот јазик, во старогрчкиот јазик нема збор, не се прави разлика, нема термин за јазик и диалект. Комиша. Зошто? Затоа што велеков тоа беше уште немате како обликувани народи, имате сродни племиња, дори немате ни термин за јазик, имате диалекти сродни, се разбират меѓу себе, на чистиот збор е и за јазик, и за диалект, и за припадност, еве етничка, и тука
И, ами да, се вели македонски во изворите, имаме податоци, ама тој бил на диалект на хеленскиот. А мама го имаме Атенај од Наукратис, кој што вели, многу атинци зборувале македонски заради мешањето со македонците. Значи, научиле македонски. А не, ако зборуваш македонски, си научил македонски, значи не е исто. Така, понатаму го имате Паузанија, втори век наша ера, кога пишува за борбите меѓу спартанците и Месена, месенците, тоа е соседна област до Спарта, има три месенски години, спартанците многу плодна рамина са каде ја заземат, и во една прилика кога во времето на Филип Пети, кога нападнале спартанците, вели, не, кога некој ги нападнал, вели Паузанија буквално месенците, жителите на Месена, вика по оружјето и по јазикот, сватиле дека напаѓаат македонци, а не спартанци. Така, примери колку сакате, ама тоа треба од сите овие извори да ги вадиш една предна реченица, да ги собереш на едно место, па да ги заанализираш, па да докажеш, а не да се фати за еден елемент како што прават. Понатаму, Курти Руш вели, на македонците им требало преведувач од грчкиот јазик. Курти Руш, кој што исто напишал дело за Александар Македонски. Имаме такви примери, уште еден ќе е кажам, многу важен, од времето на Персе, значи тој јазик останал до крајот, не се хеленизирали, не се романизирали, Персе е последен македонски крал. Пред во Третата Римско-Македонска војна, кога бара сојузници за борба против Рим, испратија делегација кај соседите, кај Илискиот крал Генти, ги знаеме точно кој би ги кажува тој име, како се викат, не видно сега, и вели со они бил и еден Илир, и него го кажува по име, вели како преведувач. Еве доказ дека античкиот македонски не е илирски, како што тврдат некои, бидејќи има зборови што не се грчки, аха, ето тогаш македонците се Илир. И последен збор, Страбон, пишува, вели Македонија се протегала порано се до Коркира. Казвате, знаете, кај е Коркира? Немешно. И вика, некој од нив се двојазични. И сега, кои се двојазични, кои се овие двојазични? И предците до Коркира, значи ја порано се навекува, потоа се издвоиле, не ја во таа држава, тоа не знам, тоа немаме долго податоци, тоа не можам да ви го објаснам. И не е битно за темава, сега да не се расплинуваме. Значи, тоа е што се однесува до јазикот кој што е податоците што имаме за јазикот во пишените извори. Е сега, кои се втора група на извори што се важни за јазикот? Тоа се така наречените глоси. Збор. Тоа се значи збор. Речници. Најстаре Америја, Македонец, среди век стара ера, наша ера, потоа Полус, втори век стара ера, потоа Хезики, четврти, пети век, е од тој ги собрал ги презел од овие преходниве и тоа е најмногу зачуван и најмногу него го цитират, ама не со четврти, пети век наша ера, тоа со пред тоа, така? А потоа тие се преземени во речниците византијски од Суида и од Фоти, девети век наша ера. Зачувани се од прилика во овие краја лексикографи се зачувани едно 150, а на надписи и во пишени извори уште од прилика 200. За некои не пиши дека е македонски збор, меѓутоа знаеме од други извори очигледно дека е македонско. Прилика од 150 до 200. Тоа е втората група на извори. Е сега, третата група се имињата, нели? Во изводите запишем и на надписите, многу важни студентите, да молам кој одите на Рости село, кај баба и кај дедо, и таму кој ќе најдите некој пишен камен, ви не се
питате се, а сите имате мобилни, тоа е многу битно. И мињата, како што денеска спорува, кој кој се вика Джон, и шо е Джон, ке во нет, може да биде, може, обичаме, како и американец. И мињата, на луѓето, а топоними, тоа се е третата група, не се говори. Е, сега, шо ми покажуваат глосите? Овие глоси, ги, која ќе ги изанализираме, ќе видиме дека еден дел од нив се може се има во некои хеленски диалекти, се келет, хеленски, значи грчки, старогрчки. Ама секогаш во различни диалекти, не од еден. Ако се од еден диалект, тога значи македонскиот припаѓа на тој грчки диалект. Така, туку во различни диалекти, тоа е многу битно. Гледате, ама на тоа не се обраќа внимание. Аха, еве ги има овие зборови во хеленскиот, браво, браво, македонците се хелени, така? Не е тоа правилно, не. Мора да се знае од кој диалект да се анализира убаво. Понатаму, има зборови кои што може да се објаснат со слични зборови хеленски, да разбериме што значат, ама не се хеленски, не се, нели, фонетски, морфолошки обликот, има некои разлики кои што покажуваат дека не се хеленски. И третата група на зборови се зборови кои што ги нема воопшто во хеленскиот и не можат никако да се поврзат со хеленскиот јазик, со старогрчкиот. И веднаш да кажам, оваа група е најбројна. И сега, како во минатото се дефинирало овој јазик? Зависно со тоа, како историчарите или лингвистите, која група ја сметал за најважна, така ќе го дефинира јазикот. Хеленски, сличен на хеленскиот, не хеленски. А со оглед на тоа дека ова последнава група е најбројна, јасно е, затоа е јасен, така нема потреба да ви кажемо. Понатаму, антропонимите, имињата на луѓето. Затоа се многу важни. Секој камче е важно со надпис. Имињата. Има имиња кои што се слични или исти, како кај хелените. Па, имаме ли имиња кај словенските народи што се исти? Кај Срби, Македонци, Бугари, Руси имаме иста група, така? Поголема, поширока група, ама дали тоа значи дека ние сме Руси или Русите се Македонци? Не. Има еден број на имиња кои што се исти. Има еден број кој што се е сосема различен. Е тие, порано, во минатото, ако се најдени надписи на источно на реката Варда, тракиски се разбира се. На границата има мешање со тракиските вилјанија, имате на во тие погранични области тракиски имиња, орол, како со сега што е мода, не, од филмовите, од музика, варивира, не знам шо, тие го крсти синот шо, набожава нека луница или некој заљубен бил, кога бил мац, така? Ако се најдени западно од реката Варда, тога се ирски во минатото, значи. Имињата се определуваа или како хеленски, грчки, или како ирски, или како тракиски. Фанула па позвогнув мата нашата битолченка, моја професорка, тоа е најзаслужна за ова што сум, како стручник, покојна. Предаваше цел живот, го предаваше овој предмет во историја на старите народи, нели во Белград, и беше важен стручник, кој е телеграфичар. Таа овие имиња ги изанализира и ги дефинира како прииски. Зошто? Затоа што овие имиња што очигледно не се грчки, кои што рековме ги дефинира или како илјски, или како тракиски, која ќе барате аналогија, слично такво име ќе најдете само во Малазија. А сите археолози и историчари би требало да ги предават тоа, сите знаеме за преселбата на бригите од Македонија во Малазија, каде што, бидејќи имаме тамо пишени извори, тие се населуваат во областа, во една област и таа во грчките извори, грчки се извори за Малазија, за тие народи, ама никога не упаѓа на помет да рече дека тие се хелени, така, а изворите за македонците биле хеленски, на хеленски јазик, македонците се хелени, нели, заради изполитизираното на прашањето.
Иначе во грчкиот, каде што е Ф во македонскиот е Б, не е Филип. Во грчките зори е Филип, македонците е, кај македонците е Билип, Билипос, а не Филипос. Брили, а не Фриги. Е, сега, бидејќи тие Брили сега се претопуваат, не ли ше луваат од во антички македонци, не се спомнува повеќе, ама ние што се иселиле во Малазија, каде што главно населението е сенитско, тие не се претопиле со сенитите, бидејќи тие се индоевропјани. И ти останали како Фриги. Е, сега тоа ќе најдете некој име што не е хеленско, и барате кај го има да видите дали е станецо. Кај дошло ова, ќе најдете во Малазија. И тоа е доказ, уште еден, основопишени тезори за таа преселба Фриги Бриги. Е, сега, овие Бриги, тие се најстар народ што го знаеме по име и презиме посведочен на територијата на Македонија, античка Македонија. И тоа во време кога во античка Грција се ахајците, творци на критско-македонската култура, и тоа така да го знаете од предавањата. Тоа е субстратот, слојот, долниот слој. Така? После имате последната миграција во антиката, на крајот од праисторијата, пардон, доаѓаат вториот слој на индоевропјани, и тие се мешаат со бригите, бригите исчезнуваат како посебен народ, и тоа е етногенезата на античките македонци, значи од бригите и овие индоевропјани се создаваат македонците, а од Хелада, од архаиците и новите индоевропјани се создаваат хелените. Ако еден од елементите, од двата елементи кои чувствуваат во етногенезата на античките македонци и грци е различен, дали може тие два народи да бидат исти? Разбира се, не можат. Види тоа, тоа до вчера не се проучуваше доволно или грците го прескокнуваат за да докажат нели да дека античките македонци се биле грци, дека ние немаме право на името и така натака и така натака. Е, сега, ако имаме, сега логично некој од вас ке праша, ако имаме околу 200 зборови, ако имаме имиња кои што не се хеленски, ако во изворите се спомнува тој македонски имени јазик, тоа ще речите, па зошто имаме 200 зборови, зошто не можеме да кажеме, да тврдиме дека македонскиот не е старогрчки, не е хеленски, или колку е различен, колку не е. Од проста причина што само врз основа на зборови не можете да го дефинирате јазикот. Еве пример. Предпоставете сега дека од денешниот, не дај Боже, македонски јазик исчезнал, останале само 200 зборови. И имате српскиот. И сега споредете ги тие зборови, има зборови што се исти. Крв, срце, глава, шо знам, ама рука, рака. Друго што, кажете нешто. Хлеб, леп, не знам, сонце, браво е. И сега, како ти го дефинирате? Еден збор, еден број зборови се исти, еден збор, како ти го дефинирате? Не можете јазик да дефинирате без реченица. И јас, како што ја велев на студентите, ја единствена желба што имам, сакам да доживам да се најди таа една проклета реченица на македонски јазик. Зошто? Затоа што која имате реченица на македонски и која ќе споредите со речените од српски јазик, ќе видите дека таму имате во српскиот падеж и во македонскиот немате. Така, тук имате она членување, дека акцентот е, не знам, на другиот слој, дека редот на зборовите е различен, така и така. Значи, мора да имате реченица за да го дефинирате јазикот 100%, колку е сличен, колку е различен од хеленскиот. Но сите, без оглед, и тогаш, дефинитивно и неверните томи ќе прифатат. Ес, дека ќе видат како е јазикот. Меѓутоа, сите овие елементи, гласите, мегрони со оние, то се различно. И минијата, кој што ги нема кај хелените и така натака, покажува дека бил различен. И дека припаѓаат на една група, како што припаѓаат денес словенските јазици, така припаѓаат и античкиот, македонски и грчкиот, веројатно на една група јазици, ама не се ист, не се еден ист јазик. Разбирате? Е, сега, ако се најде таа проклета реченица што велам јас, и таа
да ја имаше, ќе ги немахме овие проблеми, ќе се најде само во Египет. Кај Птолемаините, зошто? Затоа што се пишува на камен, и кога се пишува на камен, тоа се тајни споменици, и за да ги разберат сите, се пишува на плехенански јазик, кој што е јазик на писменоста, на комуникацијата, на дипломатијата, меѓународен јазик, така на така. А во Египет пишуваат на папирус, има папирус, и не шкрабат, ако се најдете, ако се најдени многу, многу такви се најдени, нели, прочете. На папирус предписот некој дело драма од Менандар или не знам кој изгубена, а нема во Хелада, разбирате, кај Хелените исчезнала, таму се најдени. Ја ќе бидам пресекња, ако се најде, за да бидам таме сум. Ова што да се како не би го изучува. Тоа е со јазикот. Значи, е сега од имената му мислам дека е доволно за јазикот. Од имената му сега за тоа како хелените во антиката ги дефинирале. Дали се дефинирале меѓу себе античките народи, како се дефинирале, како се перцепирале едни со други. Е, сега и тука морам да кажам, многу волим англишка правот овие загреани или завегани националисти или ново компонирани историчари, кои што по нас историчарите фрлат дрвја и камења, боже, сме ја криели историјата, сме ја фризирали, што не е точно во комунизмот. Прво, комунизмот, комунистичката идеологија по дефиниција е космополитска. И секоја власт почнува со себе. Еве, денес Ломаро, акцентот е на Ломаро, така. Предходните периоди се запоставени, дури не се одрежуваат празници веќе добре до создавање на оваа држава од поблиското минато. Така, секоја власт мисли со неа почнува светот и историјата, така. Тоа е политичарите. Тоа е едно друго. Тоа е едно. А друго, ви реков, комунистичката идеологија по дефиниција е космополитска. Социјалниот елемент е, нели? Важна е работничката класа, а не е потеклото, така. Така што многу малку се изучуваше овој период, всушност општо не се изучуваше, а се предаваше колку од обшта култура, така. Така што, што ме чукаат нас историчарите, сме ја преправали, сме ја криели историјата, па абсолютно нема врска. Тоа е глупост. И почнаа сите преку Ногстања историчари и почнаа да пишуваат историја. И сега дека ние историчарите се имаме време, ама морам да го кажам, сме најглупи луѓе на светот, мора да завршиме факултета, да магистрираме, па да докторираме, па да пишуваме книги. А сите други, почнувајќи од Силе, од Опурко, до не знам кој тамо, лекари, правници, не знам кој, преку Ногстања ќе седнат и ќе напишат книга и секи ни кажа. Ја не знам збор, докато Топорко знае, бидејќи е гејц, знае неколку збора грчки. Ама овие другите, не знам кој тамо, дај да не ги бројам, нема појма. Ама ти ја пишуваат Ангелина Маркус. Ако ти ја пишуваат книги, има кој ти книги од мене напишава. И ти ја наѓа спонзори, зашто ти ја ги даваат спонзори, ти ја даваат пари, зато што пишува тоа што сакат. А јас пишувам тоа што тврдат овие докази, што може одобрит докази, факти, што ги имаме, што може да се, да се докаже. А ако некој докажува од почетокот и тврди дека античките не биле грци, тоа сум јасна на мене, не ќе да ме видат националистите, затоа што не им давам да видат, не им давам народници, директни наследници на античките македонци, бидејќи нема директни наследници. Античките народи се исчезнати во таков чист облик. Тие живеат во современните народи, не, претопени. Учествуваат во етногенезата на современите денешни народи, ама нема директни. Нити французите се директни наследници на, антички, на античките келти, на келтите, нити хелените, овие елениве, денешниве грци, не се директни наследници, нити ние сме на античките македонци. Ама знаете што ми викаат други студенти? Ама професорке, ако грците може да тврдат дека се директни наследници на Аристотел, а зашто ние не можеме да велиме дека сме наследници на Александар? Па му викам, некој ако земе ба се дави и ти ќе се фрлиш да, ќе скокнеш да се давиш?
Nije točno tvrda, pa neka tvrda. Mi ovdje se zanimavali su nauka, su fakti, a ne su tvrdenja, su politika i taka nakaka. E svega, kako se definira tu antika? To odime na storiju delo. Dobro? I se to pak je dobro. Da ne zabegam, oti ima 300 rapati da se kaže. Znači, kako se čustvovali i kako među sebe se percepirali? Античките народи, први соседи на античките македонци се античките грци, хелени. Е, сега, белки ти е знаеле кои се нивните соседи и што се така? Прво, многу битно. Најстариот пишан извор за европската историја е Илијада Токоме. Ели сега, за таа Транска војна во кој што учествуваат племени од Јужниот Балкан, хеленски и македонски, пазете, едомците, пајонците, то се од Македонија. Ама до вчера и секаде по старо, кога почна се проучува, всичко е грчко, така, хелените, а водеве, таја војна. Прво не се хелените, тоа хајците, а хајците се протохелени, ти учествували во етногенезата на античките грци, на хелените, како што другите учествували во етногенезата на античките македонци. Ама, хајци не се хелени, ама дури и во сушната литература хелени ги нарекува. Тие што не се специјалисти и што не внимаваат. Без друго е важен методот. Многу е важен методот кога проучуваш. Не можеш да ги менуваш термините. Е, како нашите историчари што со право бугарите ни се лјутат и префрлат. Ево изворите, пишува бугари, а кога се борува за Македонија, бидејќи се знае дека не били бугари, само ќе си напише македонци, наместо да стави фуснота и да објасни зошто вели бугари, што значи тој термин, дека тој термин е политички државнич, се однесува на државата, не ли како што велеме и дословени порано за сите, а не етнички, ето ќе си го смени, ќе напиши македонец и бугарите со право, македонците фалсификуваат историјата. Со право? Со право? И хелени ве фалсификуваат, денешни ми хелени. Ти вели хелени, а во изворите знаеме дека се ахајци, ахајци те воделе таа војна, нели Троянска. Таму нема, таму се сите исти. Нели? Не се дели на категории како подоцна. Од 8 век натака, кога ќе се формираат овие антички народи, нели, од прилика. Што реков, што ги знаеме, што ми презима од изворите, хелените за сите други народи кои што не зборуваат хеленски, кога почнале да контактираат пред се Русски, бидејќи Хелада главно е сиромашна земја, посредно ни е северните делови, живеат главно од Трговија, најсиромашните и островите живеат од Трговија, имаат контакти со другите народи, гледаат дека зборуваат на друг јазик. Сите оние што не зборуваат хеленски, за хелените се барбари. Што значи тоа? Немојте барбари, друго е тоа значи. Барбари. Барбари тоа значи оние што брборат на јазик, не разбират за хелените. Ономатопејски е значењето терминот. Барборење. Оние што брборат, барбари, не ли, од грчки, барбари. Е, па другари, во изворите што ги пишувале, грчките, старогрчките автори, а не ние. Во сите извори македонците, сите од четвртиот век, упорно се нарекуваат барбари. Ето сега баба каже, па не може така. Значи не се хелени. Но не лепо. Ги нарекуваат упорно барбари. Се до четвртиот век, после ќе видам, ќе ви обяснам зошто во четвртиот се менува. Псевдох, ава кавела. Ами ги нарекувале барбари, бидејќи ете подпаднале под македонска власт, Филип им ја одзел демократијата, слободата ги, не знам, и Александар, и затоа. Тоа било заради политичкиот отпостанок меѓу себе, нели, за превла се борат, и дори од времето на Филип, македонците преовладуваат. Тоа било од политички причини, заради политичкиот суд. Не, точно. Во петтиот век, кога не се борат, во петтиот век уште нема тоа ривалство политичко на политички план,
Χέρο, έναν άφορο τέτοιο ψεύδο χέρο. Δηλαδή, μακεδόνσιτε τι με βάρβαροι ή να ηγόλενοι με τριάθελοι να χελένετε. Δεν και πόσο μόνο τέτοιο τρέχα. Χέροδο, βοπίτι δε, γιάζικο να χρειαστόνσιτε τι βάρβαρσκι. Αχρειαστόνσιτε σε πλήμε, ενώ και είναι ο καιρό και πλήμια. Όχι, τι. Να χάλκι, ξέρω, το ιδέο του γάμου. Τούκιδι, τσέταρτη δε, Χριστόνσιτε, Εδόνσιτε, ίστορο το ίστο τζεντέο, Βυζάλτιτε, βάρβαρσκι να ραβεί, αυτό σε μακεδονσκή πλεμμυνιά. Δώστε να είμαι δικά σε μακεδονσκή, τούκα το αδελφήματε νόμ, Ριμιάνιτε, κοβα πράβα προβίνσι, σε κοβες πράβα προτεχνίσκητε γράμιτσι. Όλια πλεμμυνιά σε προβίνσια Μακεδονία. Με σε τρακίσκη, καθώ το τη δεφινίδα, ζαραδί τέρμινο τράκια, φτσερά, σοβόπια, σταθίε, το πεάνα πρεδάρα. Πονάτα μου, Κλέμεντο Αλεξάνδρια. Κλέμεντο Αλεξάνδρια, έτσι το βρήκαμε. Πίσω από το σαν. Κόκαμε να το λέμε ήδη. Αμα πίσω από να ραζω. Ναι, είναι ιστορία. Να σου δει λίγο ποτέ το τσίνε. Δεν πίσω από αυτή η ιστορία. Κράτα τι τα κρένα. Τα ζάχελα, για καλό τα χελά. Τι δεν πρέπει να σε ρα. Βέλη. Κοσπορεντούα σου πετσάλτσιτε. Ή βέλη το εβάρβαρ. Κοσπορεντούα σου πετσάλτσιτε. Ο τρίτη βέκ, σε ούστε, значи, το αστόλι. Δεν ούστε. Σου βαλέσει υποχόνιο ο πρόφεσορ Μελόσκερ, είμαι όντε στουδέντη στο Βαπάντα. Μόλι τώρα νέσνη στουδέντη, βέλεσαι και πέστητε και μαζιά να βουλές με όλα τα πέσα δέκα μακενόντσι και πήγε Χελίνη, αχογονέ μαρα δεν ούστε. Δεν ούστε. Ψήτε στους εσπούς να λες ότι είναι εγώ λίγο πολύ πρώτη φίλη του Ελληνικήτε. Γκρμέσαι από Μαρόκο το σοπράνι, εσφαιρε άτινα. Ги обидуваше да го заземат водечкото место, што предтоа го имале атинците, Атина, што предтоа го имале во хеленскиот свет, меѓу хеленските племиња, и да преземат нешто против избегањето на Македонија. Тоа е, ние го знаеме, Демостен како говорник, бидето тој политичкото учество, политичкиот живот на Атина вошел таму разни функции, и тој што би рекле денеска политиколог, аналитичар, тој гледа како Македонија се издига и тој предвиден дека еден ден хелените ќе потпаднат под македонска власт и ги тера да го спречат издигањето на Македонија, се спротивстават на Филип. Меѓутоа, атинјаните кои што се не идуваат водачи на хелените, тие кога нешто заеднички се прави, тие се начело, е живеат во ова време од четврти век се многу богати, бидејќи се збогатуваат со трговија, ако е најсиромашна област Атика во почетокот, ама пазете, тоа на студентите на првиот час им го качува и многу ми не беа шокирани. Каде се создаде човечката цивилизација? Не таму кај што има идеални услови за живот, туку кај што нема. На прв поглед не е логично, тоа речите зошто, како тоа. Затоа што човекам јас во Африка, нити имаш потреба од грејење, така, нити од кулки и градење, нити да знам многу да се мачиш во не во Африка. Денеска е смена ситуацијата, лош пример зедо. Пружи руку, скини барану, наполни го стомакот, топло солце, во тие крајеви и нема потреба. Ко тропските предели, да. А таму каде што мораш да се бориш со природата за да обстанеш во Месопотамија, каде што и во Египет, каде што после поплавата мораш ти да смислиш одводен систем за да ја водата да ја тргнеш, оти ако чекаш да се повлече сама, ќе помине времето и за сеење, и за зрење, и за жнење, и ќе останеш гладен. Таму каде што мораш да се бориш, да преживееш тамо, те тера маката, да бараш решение, тамо се создава цивилизација. И тоа е исто со меди за тоа што дојдов од дека, од Демосен, како се преполив нова. А за Атика станува најбогатата заради трговијата. И тоа која ќе стане богата, која ќе ги најдат, шо викам јас Господ не дава се и не зема се. Најмет од област е Африка. Меѓутоа има руда,
плати, и не да ти е лаурионски рудници, која ти почне да ги експлоатира, со парите од лаурионските рудници може да купуваат дрво за бродови, да пловат и да извезуваат. А што извезуваат? Освен вино и маслинки, за кои што треба само сонце, не треба плодна земја, не треба вода, вода нема ватика, извезуваат и земја, глина, гранчарија, не глина, не земја, него глинени производи, земјени производи. И на тие производи, за да им ги продадат на попарите, нели, сени ги украсуваат со сени од митологијата и на тој начин се шири грчката митологија и култура, а не дека биле многу попаметни и понапредни, како што биле се наметнала грчката цивилизација и култура. Кога одиме во странство, сите ќе купиме нешто што нема кај нас како сувенирче, која ќе одиме во некоја земја. А тоа не значи дека станавме французи, дека затоа што имате грчки керамички предмети со митолошки сени, дека се наметнала грчката религија. Така? Купува тие различно, интересно, тој што има пари, ќе купи, нели? Шарено. Шуткам ја латинците и латинјаните им продавале шарени лажи на барбарите. Значи, богати се и не ќе да гинат, и ми е кајле, ти се борат, ама е, некој барбар, не може ли да замислат дека оние барбари македонци некогаш ќе владеат со хелада и ќе бидат владеат со светот. И Демостен ги убедува Грн во една од тие филипики греби за Филип. Не само што не е хелен, туку нема ништо хеленско. Тој е барбарин од земјата за која што ништо добро не може да се каже. Еден никаков македонец од земјата од каде што порано ниту пристоен роб не можеше да се купи. Ета се видите што се македонците така. Е, арно ама, овој термин, барбарин, во почеток има само лингвистичко значење, со текот на времето добива културолошко значење. Што значи тоа? Барбари се тие виделе дека не само што зборуваат друг јазик, туку поинаков начин на живот има, поинакви институции, поинакви обичаи. Така и терминот добива културолошко значење со текот на времето. Политичкото уредување е различно, религијата е различна, обичаите им се различни, така натака. И тоа почнува некаде од петиот век. Овој термин да добива културолошко значење. И во четвртиот век веќе терминот хелен означува не само оне што зборува хеленски, туку оне што ги прифатил хеленските обичаи и хеленскиот начин на живот. Туки во надгробната беседа за Перикле, која ќе умре и за обходене на тие ненери, и во алеата на великаните, што би се рекло, го погребува, погребен надгробна беседа му држи. Туки вид, 429 година, рекократ на 5. век, вели, шо направил се за Атинскиот полис, Атинскиот Држава, вели, накусо кажано, нашата држава служи како училиште на Хелада, на хелените, зашто бидејќи најнапред, најво културошки поглед по цивилизацијата, затоа што се богат има пари, не мора да работи, па ќе седи, ќе пишува филозофија, филозофски дела, драми, поезија и така натака, нели? Нема култура без пари, го знаеме сите ние. Нема умирска без пари, како се значите, знаете. Е, така. И Сократ, четврти век, еден од најголемите заедно со Демостен говорник. Пофално слово пишува. Нашата држава толку ги остави зад себе другите луѓе во поглед на начинот на мислењето и на говор, што незините ученици стана учители на другите и придонесоа за тоа името на хелените да не изгледа повеќе како име на народ, туку како обележие на култура. Така што хелени се нарекуваат поправо оние што учествуваат во нашата образованост, отколку оние што се од исто потекло, од исти род, оно што би рекол етничко потекло. Ова се зборува на Исократ.
И од времето на изока, од четврти век натаму, вие можете да најдете во изворите за македонците дека се хелени. И тука грците се многу свети. Еве, пишува дека се хелени, еве дури да не биле хелени, ама се претопиле во хелените, се погрчиле, се хеленизирале. Прво културолошки поглед. Па денеска ние сите пееме англиски песни, или млади ве слушат во како линијата со англиска музика, така, но са фармерки, ама дали тоа значи дека сте американци дечки? Не, македонци сте. Така и ова, тоа е културолошко значение на терминот. И тоа не само за македонци, и за другите. Значи, со вклучувањето во таа, не, како што денес велиме европска култура, така, има многу разлики? Нема. Наби, сите... имаме театар, одиме во театар, концерти, и сите слушаме класична музика, така. Та е таа европска култура. Во Азија не слушаат толку многу, така, класична. Ама, тоа не значи дека сите ние во Европа сме еден народ, така. Тоа е... Добро. Е, сега, значи, македонците стануваат хелени, во цивилизацијска, културолошка смисла на зборот и, например, истиот ова изократ му пишува писмо на Филип. Хелените, пред да кажам за писмото, молам да објаснам, хелените, античките грци, никогаш не создали една држава, туку живели во градови држави, со демократско и олигарско градување. Институциите се исти. Разликата е само во тоа кој има право да учествува во власта. Ако имаат право сите да учествуваат, тоа е демократско уредување. Ако имаат малку олиго, олигархиско уредување. Точка. Никогаш не создале и реков, тоа е најголемо достигнување на хелените. Полис уредување. Директна. Во историјата немате подиректна, непосредна демократија, поголемо од хелените старите. Тие демократски полиси. И затоа Европа толку паја не све се уште, нели, и гизинтра хелениве, така да речам, ало не хелениве, новите грци, хелениве, затоа што тие го создале најдемократското уредување до сега во историјата на човештвото. И затоа е символ капа, за ништо друго. Се друго е преземено од другите народи, преработено, прифатено, му се преземали, како трговци, трговијата. Ода, ке видат нешто. Практично интересно ке го земат. А бидеќи тие пишува, прв пат во нивните извори се среќава, браво, браво, всичко е хеленско. Не. Денес во другите извори, нели, археолошки и така натака, епиграфски, можеме да видиме што е превземено, што не е превземено, со дешифрирањето на кинеското писмо, со изворите, нели, на Сопотамија имаме на клинесто писмо и на тие арамейски јазици, семитски јазици, се до пети век имаме на пишуване на тој јазик. Потоа некаде од пети век ќе преоблада членскиот за меѓународна комуникација меѓу себе. Ама пак за себе пак се пишува по нешто. Е, сега, а зашто не создаде држави, тука националисти векове се караат, имаме време, така 12, која се карат националисти. Ајде, ба са ништо не ја бива, не, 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 не држава, не успеавате да се оставите. Не биле држава, но горе народ, хелените, што не е точно. Ти ја сустава држава, ама таа држава, вие не можете да имате непосредна, директна демократија на город полис, така? Во полис, во мала град држава, сите може да учествуваат. Не можеш ти, ај направите вие парламент од цела Македонија, така? Модерните држави се територијално толкови големи што не може директна демократија, тука имаш избори кои те представува. Тоа е таа посредничка демократија што се вика. Молим лепо. Така. Е сега Исократ. Е се, да, ама во споредба сега со една Персија, кралство, и се споредва со Македонија, која што се повеќе се затврстува, почнувајќи од Ахелајна таму, има кризни периоди, династички борби, тука Грција го потпалува обноца, каде има свој човек, се меша во тие династички борби, кога има повеќе претенденти, синови на кралот за власт, за престолот,
да има свој човек заради дрво. Оти Македонија може да ја оценува за дрво. Зависи. Атина, Хелените, особено Атина како најголем поморски град, е страшно зависна од дрво. Без тоа нема бродови, нема немаше камен да презбродат, така? Има камен, ватика и има сребро. Од Метона ми да презбродат тоа, обиште да ги потмани. Мора, но им треба дрво. И сака да има свој човек за да нема проблеми. Во тиво периоди има периоди која Македонија не сака да излезува, не ги дава и што разнам за тоа, да нам има во детали. И Сестрата Македонија. Од исток имате огромно Персиско царство, Калство, пардон, Кралство, се извинувам, овај, пред Цезар не е правилно да се користи терминот. Царство дојде од Цезар, Чесар, Цар. Тој е титула. Значи, од Римско време, натаму. Значи, од исток имате Персиското кралство, од север имате Македонија. Од сите знани Георги Сарлисан. И сега се обидува да се обедина. Арнома не успева, били хипот на уредувањето ме дозволува. Понатаму има ривалство, зашто Атина да биде таа што ќе ги обедини сите, сака Спарта. Тука имате, не, ривалство, демократските полиси со демократско уредување се со Атина, а оние со олигархиско со Спарта и сега два блока, поделена е на два блока, Пелопонеската војна и тука се исцрпуваат полисите. Значи не создаваат држава и сега бидејќи не може да се договорат кој да ги има тоа сојузи привремени, Атинскиот поморски сојуз, прв, втор, Пелопонескиот сојуз, па Бојотија, Теба, ке има едно време хегемонија, нели во Грчкиот свет, ке биде предводник, ама не може да се договорат кој да ги обедини. Бидејќи Атина, Атина е најблиското создавање на држава. Таа во првиот поморски сојуз, таа која ги обедини, тој се создаде за борба против Персија, на крајот од Грчко-Персиските војни. И таа почна од тие сојузници да прави без нивна согласност да прави држава, да ја наметнува својата монета и така натака, и тука се побунија и се распадна. Е, сега, е, ајде сега, која нема живење да се договориме, ќе дојдат европјаните од Европската заедница, па ќе не смира, така и тие ќе не прават Окрински, ваков, таков, рамковен договор, така. И сега Исоград, гледајќи дека ќе станат плен, а Персија им се меша во внатрешните работи. Од Пелопонеските војни, кога меѓу себе 30 години ќе се искова, меѓу себе ќе се уништат економијата и ќе ослабат, Персија постојано им се меша во внатрешните работи. Македонија исто така се меша, зашто тие се мешале пред тоа и сега за да не во Македонија се брани да не се мешаат, има се обидува и понатаму. И сега Исократ вели вака, едно послание до Филип го советува, дека му вели, треба да им бидеш крал на македонците, доброчинител на хелените и господар на барбарите, кој треба да ги претвориш во хелоти, а хелоти се зависно население во Спарта, кое што работи за патнанците за високи услови. Вика, треба барбарите да ги претвориш во хелоти на хелените. Е, сега тука спаѓа. Се мисли на хелените, оно град, и македонци тама во културолошка смисла. Во истиот дух е советот на еден од најголемите филозофи во античко време, Аристотел. Тој го советува Александар да им биде хегемон, тоа значи предвод. Тоа е титула што измести Филип кога после битката кај Херонија, за да ја замофлира македонската власт, оти знаеше дека овие не може да проголтат да бидат под власта на едни барбари. Мене Филип, барбари, од земјата од која што ми е асолен роб не може да се купи. Хегемон е јас, ваш предводни. Аристотел му вели на Александар да биде хегемон на хелените, господар на барбарите, исто како и Сократ. Арнама, Александар нема да го послуша, бидејќи Александар е првиот космополитски владетел, првиот космополит во светот. Во неговата спротивно на хеленските сваќања, Александар, кој се стремен да го обедини целиот свет во една држава, и каде што ги почитува покорените народи и сака да го прифатат како ни
не им го брани јазикот, не им ја менгомену јазикот, не им ја брани религијата, не им ја наметнува религијата. Ако сака, ке клифа доби што ти ја знам, да терроризира тамо физички нашли авалитански же. Во неговото касло има место за сите, сите се еднакви. Тој се однесува како времето на Хомер, кај Хомер нема барбари и ахајци. А нашите пак националисти, начело со Ангелина Маркус, учителка во основно училище, без нија на научна титула, ми напиша на путје книга на една чесна во. И тврди дека сите филозофи, начело со Аристотел се македонци се украден од Хелен, всичко е македонско. Уф, моја мајко. А ево, Аристотел, кој е сега поголем? Овој на националисто на водници Аристотел, така што прави разлика меѓу народите или пак Александар, кој што космополит, кој што е првиот космополит во историјата на човештвото. И после него филозофите почнува таа филозофија да развива во времето на Александар. Не. Ератостен, исто така, трети век пред наша ера, против таквата поделба на луѓето ги критикува не само тие што ги делеле луѓето на Хелени и на Барбари, току и оние што го советуваат Александар на Хелените да им биде пријател, на Барбарите не пријател, го критикува еден Аристотел, а Ерослот, тоа сте не просто Аристотел. Значи Хелените го критикуваат, а нашите националисти упорно сакаат да направат македонец од Аристотел, бил роден во Македонија, да. Роден е во Македонија, ама тој грчка колонија. Точно се знае која формирал таа колонија, Стагија. Хелените од Острота, Андрос. А и албанци ли се родени во Македонија, но македонци се по потекло, по народ. Не се, пътничко потекло, тие се држава, тие се по нација, по пасош се македонци, по државјанство. Ама по етничко потекло, тие се албанци, не се македонци, така. Тие не се дел од македонскиот народ, тие се дел од македонската нација. Народ е потекло, а нација е, така, државнички. Потоа Ератостен кога критикува вели, има барбари кои што се цивилизирани. Нели, од првото значење, не знаат хеленски, имаат различна култура од хелените, нецивилизирано живеат, не знаат за слобода, дури Аристотел вели. Народите на север се многу храбри, ама не се бистри, затоа се под туѓа власт. Народите на истокот се, не знам, интелигентни, ама не се храбри, затоа се туѓа вас. А ние, вели хелените, што сме измеѓу, ние сме и храбри и паметни, фали не устоти, тепе раскирам, сме многу храбри, затоа се кога сме слободни, имаме. Ние сме најпаметни од сите, имаме најбаво убедува и одржано, сега тоа скажувам, нели, тоа го има Аристотел, не помимо. Аристотел е многу ми е жал, Грк. Роден во Македонија, во грчка колонија, наформирана на територија на Македонија и грците затоа не може да го смислат Филип, бидејќи сите колонии што се на македонска територија, тој би се вклучил во државата, бидејќи тие се на македонска територија, тие се доселеници, мулиње. Е, се бове Ератостен, вели има барбари кои што се цивилизирани, вели персиците, картагенците, индијците, па се знае и за индиците, по за Александра знаат и за индиската култура. Значи, понатаму, да, заборавам да кажам прегреска, дека, да, може и сега, одговара, значи, по смртта на Александар, во неговата држава, ниједен од тие народи, бидејќи Александар ги третира како, некако покорени, не ги брани, да ги изкучате во таму се не биде, ако веќе не биде да савите. Значи, ги третира, не ги третира како робови, како починети, туку се прикажува како нивни владетел, што моги македонците, обичните војници не може тоа да го разбера, дори му префрла дека прифаќа барбарски обичаи, и оние шалвари, персиски, каки, панталони. А тој, кога ги примал народите, источни народи, кои што ни ти го знаат протокол македонски, не ти го знаат јазикот,
Той ги приима според персискиот закон. Тие биле преплаваците, тие народи на истокот таму до Индија, биле под персиска власт. И тој ги приима, неа прифаќа целосно персиската облека, тој треба да бъде барбарска, ама само белозната облека, за да се доближи до тоа население и затоа немаме ни една попона, побуна по корените народи во времето на Александар. Тоа е много бидно. Дори по смртта ќе се побуна и кој се буни? Само келените. Белхиот тама на изреката што се буниш кој кърк во кочи. Се бунат само хелените, оние што се населени против нивна волја тамо оставени во Индија, на границата, и хелените на копното. Ели, кој што се фактички од времето на Филип, тие се под македонска власт, под македонски протекторат, само не се одопира. Имаат страшни забрани, а то Филип го камуфлира, го нарекуваат сојуз погрешно, тоа вопшто не е сојуз, туку е заеднички мир, во кој што победникот и мигете и диктира условите не смеат ова, не смеат ова, не смеат ни се ниша по практичните работи, не смеат да го има да туре дуга нико, не смеат преразпределба на земјата, не смеат сключување на сојузи, сојузи други, ама вика, рано да почнува Филип да ја остава слободата и автономијата. Види мајката. Ето се вика политичар, а никако нашите политичари што не знам да го отбранат името. Извинете. И затоа ме ставија на интернет. Пита да умре на Депроева. Значи, какви го даве? Диодор. Вели, по смртта на Александар се побуниле само хелените во Азија и оние на копното. Во литературата Ламиска војна, ние учени како Ламинска војна, така влегла, така ја нарекле според главната битка, меѓутоа во изворите грците ја нарекуваат Хеленска војна, војна на хелените против македонците, Хеленска војна, значи за слобода на хелените. А во литературата, не знам зашто влегла како Ламинска војна, се која против други власт. По смртта на Александар ви каже, патинко, што беше творечка сила во грчкиот свет, Борис не може ли повеќе да ја поднесуваат мислата дека хеленството за секогаш ќе остане под власт на македонците и отпочнали борба против македонците. Ламиската војна ја почнува, Хремонидовата војна понатаму и така натака. Тута, во биографијата на Араб, хелените ја чувствувале македонската власт како нешто туѓо и надворешно, а Араб е во време на антигонидите, во времето на Филип Пети. Значи, и тога се тие под нас, некои во моменти периодично ќе спрашала таја власт да се освободат, меѓутоа, главно се под хеленска власт, единјаните кои ќе ги поразат, па да поразат Филип Пети во втората римска унија да им даде свобода на хелените, тоа е барање. Понатаму Паузанија, вели вака, ќе ви го прочитам, бидејќи интересен, всушност, со несреќата кај Хаеронеја, тоа е битката кај Хаеронеја 338 година, кога Филип ќе ги покори, започнала лоша судбина за сите хелени и сите, без разлика, ги претворила во робје и оние што со презир гледале на македонците и оние што се опредувале за македонците. Знаеме дека во Атина, во времето на Филип, имате две струи, промакедонска и антимакедонска. Едните се залагаат Филип да ги обединат и гледаат дека самите не може да се обединат, а секој полис поединечно никој ништо ќе стане плен на Персија на еден кој, а другите вика, ајде бе, тие барбари, тој нам ќе не обединува, не. Значи, оние што се опрезет гледали на македонците, како на барбари, се контазбили и оние кои се предуваја за ние. Филип ги освоил повеќето хеленски градови, а со атинците, Божен случил мир, но всушност најмногу ги угнетил и оштетил, одземајќи им острови и ставајќи крај на нивната превласт на море. Атина, се до Филип, има превласт на море, тоа како најголем поморски град и трговски, не и трговските градови се поморски, односно, они што регулат на море, тие се
трговски градови и ти има демократско уредување, во принцип, додека овие земјоделските копнените ковите се олигархиско, затоа што ти кога дојдеш од нива цел ден ти пече во сонцето си копа, лич немаш време да одиш на состанок на собранието и да филозофираш, тамо да водиш политика, како што праве атинците, да филозофираш, обикат старите наши народи. Е, сега, на крај, да заклучам, самочувството на Хелените, како е самочувството за Хелените Видов? Ми најцивилизирани така натака, а како е самочувството на македонците, да имаме податоци за тоа како тие се чувствувале. Имаме два податоци од подоснежно време, пак Паузани, кога зборува за Паузанија или Паузанија, како сакате, поправимо на Паузанија, кралевите во Египет вели, кога зборува за Египет, за Толемај и Египет династијата македонска од Толемај, дека кралевите во Египет любеле да се нарекуваат македонци, затека коментира, додава, што всушност и биле. Еве го, Паузанија втори век наше ра. Ако ги нарекуваат од четврти век хелени во културолошка смисла, тоа е културолошка цивилизацијска, одека вика со всушност и биле, се однесува на етничкото потекло, на етницитетот или етничността, шо викате вие, да туги зборови, етничко потекло. Потоа, Толемај први, кога поставува еден надпис во Олимпија, во третвиштето, најголемо хеленско, вели го постави надписот Толемај први, македонецо. Сакто себе си вели македонец, а не вели египјанин, од изладе со Египет, така, не вели хелен. Понатаму, многу добро знаеме дека, иако три века владеат со Египет, тоа поповодна Клеопатра, лична нова македонка, последната кралица, фараонка во Египет, од исто време били и кралеви и фараони, што Египет има 3000 години традиција држава и кралот им се вика фараони, но има титула и крал и фараон, вика не се пријекот, три века владеат со Египет, не се потрудиле да научат египетски, освен Клеопатра. Лична моја македонска не била лична, македонкич не била лична, града е на монетите, е има римски, меѓутоа била многу паметна, била полиглота. Научила египетски, знаела тамо, на колку јазици тамо, сите што биле под власот Египет, тази во времена Толемидите владеат и со белодавци, африкански народи и така натака. А да не зборуваме за тоа дека Македонија го користиме терминот Александар Македонски, најмногу за Александар. Види тоа во грчките извори, во сите, почнувајте од Херодот, кај секој крал вели Александар Македонецот. Херодот натаму, се нарекуваат кралевите македонски. Александар Македонски, Филип Македонски и така натака. Значи, и хелените ги дефинираат како македонци, а и самите себе, еве, любеле да се нарекуваат македонци, што всушност и биле. Благодарам. За вниманието.